Ви благодарам, претседателе, почитувани колешки и колеги пратенички и пратеници, почитувана македонска јавност. Предлог на законот за ратификација на договорот за пристап до високо образование и прием на студии во Западен Балкан е особено значаен, бидејќи истиот претставува дел од една регионална иницијатива наречена Берлински процес, која е значајна за развој и во евроинтегративна смисла, но и во комуникациска смисла помеѓу земјите од Западен Балкан, во еден процес на размена на иновативни идеи, на студиски програми и развој на високообразовни профили. Од таму, во име на мојата пратеничка група, сакам да го поздравам неговото донесување и да ве замолам за поддршка на истиот. Ви благодарам.